Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Денес, диктатурата и режимот на СДСМ и на Заев се покажаа во вистинско светло. Денес, во моментите кога се одржуваше протестот против кривичен и политички прогон кон новинарите и медиумите кои се критички настроени кон власта, Основното јавно обвинителство и полицијата влегоа во уште еден медиум кој не им е под контрола на СДСМ и Зоран Заев и ги тероризирале новинарите. Замислете, додека новинари протестираат против кривичен прогон на новинари и медиуми, МВР вршеше претрес во медиумот Нетпрес заради објавен скандал каде што има сомнеж за сериозен криминал. Каква перверзија! Очигледна е намерата на власта да ја спушти завесата пред јавноста и да ги замолчи медиумите и новинарите, вршејќи им кривичен прогон. Е па, почитувани граѓани, среќна нова 49-та година. Власта на Зоран Заев врши кривичен и политички прогон кон уредништвото на порталот Нетпрес и уредникот Дејан Николовски. Власта на Заев преку Основното јавно обвинителство и Управата за јавни приходи врши и кривичен и политички прогон кон новинарот Горан Момировски и кон телевизијата Алфа. Почитувани, УJП ја тероризира и пречи во функционирањето на телевизијата Алфа наназад одреден период. Власта на Заев врши кривичен и политички прогон кон уредништвото на Инфомакс и уредникот Александар Митовски. Власта на Заев врши кривичен и политички прогон и кон уредништвото на порталот Лидер и уредникот Љупчо Златев. Сите овие медиуми и новинари се таргет на власта и на Основното јавно обвинителство само затоа што ја изнесуваат вистината, болната вистина, на виделина за криминалот кој го прави оваа влада откако е на власт. Љубомир Јовевски, Основното јавно обвинителство и Министерството за внатрешни работи се ставаат во функција на заштита на криминалот на Зоран Заев, Рашковски, Кирацовски, Андјушев, Спасовски, Филипче, Ден Дончев и сите останати криминалци од власта на СДСМ. Додека криминалците и рекетарите шетаат слободни и продолжуваат да рекетираат, уценуваат и прогонуваат и тероризираат, за што е сведок и целата јавност, се гонат медиуми кои го објавуваат криминалот на оваа криминална банда на власт. Апелираме до СДСМ и до власта: прекинете да вршите кривичен и политички прогон кон медиуми и новинари кои не ви се наклонети и кои не се под ваша контрола. Прекинете да ги цензурирате медиумите и прекинете да ја забранувате слободата на говорот во медиумите. Нема никого да замолчите и нема да спречите болната вистина за вашиот криминал да излезе пред очите на јавноста. Вие сте криминално-рекетарска банда и мора што побрзо да заминете од власта. Благодарам.